Алфа телевизија и Обединетата македонска дијаспора потпишаа меморандум за отворање на телевизиско студио во Вашингтон, од каде за македонската публика ќе се произведуваат вести поврзани со сите случувања во САД. Целта на овој договор е, како што изјавија директорот на Алфа ТВ Јани Бојаџи и претседателот на ОМД Методија Колоски, постојано, концизно, квалитетно и објективно известување од центарот на светската политика. Алфа телевизија заедно со United Macedonian Diaspora, кажам, ето, тоа е водечка политичка и социјална организација на македонците во светот, не само во Северна Америка, има одамна идеја да направат определена соработка која ќе излезе од тој концепт за македонска дијаспора како зарзавачи и шофери. И идејата беше да покажеме дека македонска дијаспора има и економски, но и интелектуален потенцијал да произведува она што е најскапо во овој момент, тоа е точната информација. Обединета македонска дијаспора, како водечка организација на дијаспората во Вашингтон, одлучи да отвори студио заедно со Алфа во Вашингтон, да служи како информативен сервис за тука во Македонија, да се дознава повеќе за односите помеѓу Америка и Македонија, случувањата во Конгрес, Белата куќа, State Department, Сенатот, дипломатскиот кор во Вашингтон, како и случувањата помеѓу дијаспората во Северна Америка. Така. Од кога овој проект ќе заживее? Се надеваме од јануари 2020 година. Алфа како национална телевизија да излезе од она мучуриште на лажни информации кои, за жал, 30 години во Македонија го создава бившата комунистичка партија, црвената буржуазија, нивните деца и трабанти, кои сега во овој момент се инсталирани во Вашингтон DC, во Voice of America. Алфа реши да произведува вести, а не да ги реемитува вестите кои се произведуваат за настани од Америка и од Македонија, тука во владата во Скопје. Според планот, студиото во Вашингтон ќе биде водено од професионалци во САД, а Алфа ТВ ќе обезбеди покривање на емисиите кои ќе одат еднаш неделно, како и помош, односно тренинг за членовите на ОМД кои ќе учествуваат во проектот.